Тројца професорки од Португалија оваа седмица држат неколку предавања пред студентите на Земјоделскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. Нивната посета е како дел од Erasmus Plus програмата за размена на студенти и наставен кадар. Well, we come from Portugal, from Coimbra, in the center of Portugal, and we choose Macedonia because it's far away from our country. Тие предаваа пред студентите од Земјоделскиот факултет, а нивните интерактивни предавања покрај студентите ги следеа и дел од професорите. About virology, virus transmitted by nematodes, there will be a short overview on the subject. Професорките од Португалија истакнаа дека соработката со УГД веќе е на задоволително ниво. За една седмица студенти од УГД задминуваат на Erasmus размена токму во Португалија.